груба партизација на безбедносниот сектор и назначување партиски припадник на директорското место во АНБ, поради што премиерот мора да го разреши Бојан Христовски. Побара опозицијскиот лидер Венко Филипче во своето пратеничко прашање до Мицковски. Му покажа документи за кои тврди дека покажуваат како Христовски не го исполнува најважниот критериум за да раководи со тајната служба. Стажот на раководна безбедносна позиција со соодветно образование за директор. Станува збор за незаконско постојување на директор на Агенцијата за национална безбедност. Ке покажам документи доставени до нас од Свиркач, извади од Агенцијата за вработување и Фондот за здравствено осигурување. Со малку математика може да се оспори и главниот услов за неговото назначување, а тоа е 5 години стаж на раководни позиции, согласно законските услови. Ни тој услов не го исполнува вашиот партиски кадар. Премиерот со контраобвинување смета дека не треба да се чепка националната безбедност, туку да се испита што работеле предходно. Порача дека не е битен стажот и документите на Филипче, кој лидерот на СДСМ го носеле во длабокото, туку она што се крие. Се уплашени, за тоа мора да има одговорност. За сето тоа мора да има одговорност. И сега, која ќе дојде редот за одговорност, сите стажот, 3 дена, 2 недели, 5 недели, не. Јавноста ќе дознае. Откако судот објави дека две директорки признале фалсификување на TOEFL сертификат во бугарското школо Јулија, истото школо кое е во биографијата на Христовски, Филипче оцени дека не може човек со кривично дело да ја води тајната служба. Но Мицковски возврати со куп документи со кои тврдеше дека многумина имале такви сомнителни сертификати за англиски јазик, каков што има новиот директор на АНБ Бојан Христовски. Имало и во опозицијата, меѓу тамошните сега веќе разрешени директори. Документот што го приложил е од училиште во Пловдив, Бугарија, а во Пловдив воопшто нема центар за полагање за TOEFL сертификат. Значи, за да стане директор, свесно употребил фалсификуван документ, исто тоа направил кривично дело. Замислите, човек кој прави кривично дело, кој не ги исполнува условите, треба да води безбедноста во државата. Ке ви дадам еден сличен таков сертификат од личноста што седи до вас. Знаете колку има такви сертификати? Ги гледате овие сите? Еве, нема да ги вадам еден по еден. Но затоа се дигаа дронови над мојата куќа. Дронови над мојата куќа, во Прилеп, кога одам на терен, се креваа дронови. И тоа е све, замислете, во белешките на службите кои што треба да разузнаваат или контраразузнаваат. До сега нема никакви активности за свикување на надзорна комисија во собранието на кое би бил повикан и новиот директор на АНБ, за да ја расветли својата биографија. Затоа што председателот на таа собраниска комисија, Скендер Зейтреджепи, се уште нема безбедносен сертификат.